Со 4 милиони евра европски пари ќе се штитат и одржуваат македонските национални паркови. Прв на пут е паркот на Галичица, а подршка ќе добијат и Маврово и Пелистер, но и другите помали заштитени подрачја. Проектот ќе се одвива 28 месеци преку доделување грантови за приоритетните потреби на заштитените подрачја. Со овие 4 милиони евра ние потврдуваме дека Европската унија е тука, дека Европската унија е за луѓето, за граѓаните и дека ќе продолжиме со ова и дека ние вие може да рачунате на нас исто така. Луѓето обично мислат дека треба да има некоја трговија со развојот и зачувањето. А наша цел е да докажеме дека овие две работи може да одат заедно, дека може и да се сочува природата, но и да се развие и да се отворат работни места. Министерот за животна средина Садула Дурако вели дека ваквите проекти се посебно значени, произведуваат чиста и убава средина. Сепак, додека трае процесот за заштита на природното богатство, Охридскиот регион и понатаму се соочува со многу поголеми проблеми, како статусот и управувањето со дивите депонии. За нив во оваа донација нема простор. Струга и понатаму останува неголема жртва која се уште мака мачи со дивата депонија, а министерот иако вети брза санација и денеска не даде рок кога би се решил дециниски проблем. Тие депонии не се од сега, тие се повеќе децении. Ние заедно со владата на Република Македонија и нашите пријатели ќе излеземе со програми кои трајно ќе го решат проблемот со дивите депонии. Работиме и ќе работиме на решавање на проблемот. Само тоа можам да ви го кажам во моментов. Помош во регулацијата на дивите депонии вети евроамбасадорот Жбогар, кој истакна дека Европската унија ќе помогне во се што е добро и необходно за квалитетен живот на граѓаните во Македонија. Тој потенцираше дека освен за природата, Европската унија во тие 4 милиони одвоила средства и за изградба на пречистителни станици на неколку локации во земјава.